Добро утро. Ви благодарам што дојдовте на сите медиуми, како и на сите овие млади луѓе кои што денеска се овде со нас за да поразговараме, поттикнати од заклучокот на проектот «Што сакаат младите, професиите на иднината бараат знаење и вештини», кој што го изработи Институтот за добро управување и евроатлантски перспективи. Денеска сум тука за да ги ислушам сите нив, Аријан, Ирена, Бленди, Мартин, Сара, Нина, Жанета, Јана, Берин, Владко, Леке, Гент, Хилал, Арта, Славчо, Викторија, Петар, Александар и Марија. Важно е да ги кажам сите по име за да добијат форма во која се надевам ке можат и многу други млади, како нив, да се препознаат и да се охрабрат, да зборуваат и гласно да бараат од нас тоа што нив им треба. Праќам порака до сите вас и ве уверувам дека внимателно и секогаш ве слушам. Со нетрпение очекувам да ги отвориме сите теми кои се од нивен интерес и кои им се потребни за нивната добра иднина. Знам дека има многу што да слушнам од нив и дека нивните потреби ќе ги претвориме во политики за нив. Благодарам.